Како реагиравме ние до сега многу пати и писмено и усмено не, али писмено реакција победува посилнија. Добро, ако ви се пријави за што беа? Молим? Кривични пријави за што беа? Па за неправилна приватизација, али тешчето е ослободено. А да ве прашам, ако вашава страна, условно речено, има околу 35%, семејството онако ви 25-6, другите акции... Другите се поситите акционери. Така, е сега... Да се надокрадам, ако дозволите. ...на акционерското собрание нивна. Не ве разбира. А тие кон кого ќе бидат наклонети на акции? Не би можеле да кажеме, затоа е повикот да се пробуди свесна и значењето на оно што се прави. Вработените нормално се учат. Не реков мене ја дека се на наша страна. Не знаеме како ќе биде, али повеќе се наклонети према... Знаете што? Се извинувам, ако дозволите. Собранието на акционери има свој функции утврдени со закон. Значи, до сега се однесувал споменатиот господин и неговите синови како да станува збор за акционерско друштво на еден акционер. Затоа инсистираме да се свика собрание, да се отворат повеќе прашања, предлагаме во име на Quest Investment со финансиски утврдени показатели доколку се вратат милионските суми неосновано дадени по заемници и се запази рокот за правни механизми за нивно враќање, тогаш ќе има средства не само да се врати имиджот, угледот на Ферспет АД, туку и да се распредели, се извинувам, акумулираната долги години добивка и навистина да биде за дивиденда на акционерите. Бидејќи постои принципиално прашање зошто се купуваат акции, за да се остварат одредни права. Основно е право на добивка. Со акумулирањето, како принцип, акционерите остануваат ускратени. А со влечењето на позаимици, на различни физички и правни лица, се доведуваме во состојба дел од парите да одат. На таму нема да испредат, до испреда мисла. Сега јас едно прашање, ово и... Да. Имаме доказ, сериозен доказен материјал. Во овој момент не можам да ги кажам имињата, очекувам дека и за досегашниот настап менеджментот ќе покрене обвинение одредени против мене. Располагаме со сериозна документација. Не би си дозволил како адвокат да се појавам пред повеќе медиуми и да инсистирам нешто да се провери ако не сум убеден во тоа. Натаму, затоа бараме независен ревизор. Постои законска определба, а авансот на неговото ангажирање во увидот ќе го плати тој што го бара. Меѓутоа, ако се открие дека навистина е вистина ова што го кажуваме, по заемици, неплаќања, отпишувања и слични незаконити действија, ќе да продолжам и натаму, префрлање на средства во тајни друштва, а се знае во Македонија, ги знаеме кои се основачите на тие тајни друштва, пак се во некои одредени релации со носечките акционери. Првите 20. Ја чекам да ве прашам уште еднаш, бидејќи да имаме чиста слика во тие 35% се акциите на фондот Quest Investment, на господинот Драгослав, предпоставувам, да. На господијата Кираца Трајковска. Да. Овој фонд, да речеме, тие 400 акции не се некој голем процент. Не се голем акции, не се голем процент. Што ви е конкретно прашање? Не, мислам дека не се над 5%. Па кој се во други во тие 35%? Видите, јас ви реков дека дополнително има и странски, сите странски не се согласуваат со политиката што е води господин Стерионаков. Ајде да бидеме отворени докрај. Добивте материјал. Војводинска банка, вы имате на лист. А да, дали е на ваша страна? Прашањето ви е незгодно поставено. Јас сум адвокат. Не станува, затоа е собрание. Јас не можам да одлучувам. Добро, добро. Меѓутоа, за прв пат од постоењето на акционерството во Ферспет, тие се повикани со посебно писмо, кој ви е дадено на увид, да дојдат на сметка на компанијата Ферспет АД Скопје, да присуствуваат и да бидат информирани за начинот на работење. Па има акционерско собрание. Зошто посебно на трошок на компанијата да ги поканува само нив? Зошто не ги поканува сите? Се надевам дека
Во Охрид има електрична енергија, бидејќи вчера кога отидов да извршам уплата, за да може да се одржи собрание, не ми бе, ни една сала не беше полна, така да ако ми откажа касно синоќа дека не можат заради немање електрична енергија, може да ми даде друга сала, оти во моментот беше слободна. Сега има различни приказки ми тоа. Се надевам дека Ивана ќе пушти што ја. А мислам дека има агрегатот. Сега ја уште едно прашање, како слободно. Да спек на бројките да прашам. Пазите, стои не. Тука, не, предпоставам... Не ме дрежде, Добро. Бројките се неофицијални, Велите не може да биде... акумулирана добивка од 22 милиони евра. Да, имаме предложено... Да, добивка, не можам... Јас го следам Фершпет, се извинувам. Нема од 3-4 милиона евра годишно по голема добивка компанијата. Па множите, мислам, извините така што ве упатува множите. Не, добро. Јас сум адвокат, не се бавам со математички пресметки, оти секоја дадена изјава може да биде. Меѓутоа, дополнително ви стојам на располагање да ви прецизирам одредени финансиски показатели. Во една посоодветна прилика да отвораме папки и документи. Не, па предпоставам господин Кустик знае колку господин... години е да... Многу голема сума е 22 години, милиони евра. Од повеќе години, не може да се акумулира во една или две години, сега точно и јас не можам да кажам... Повеќе од 5 години сега. Повеќе од 5 години, може и 10. Зошто тогаш се молчало до сега? Еве, ова прв пат е јавна... Мене тоа ме интересира како новинар. Прво јавно... Видите, јас борувам за Квест Инвестмент, кој го застапувам во Македонија 7 години. А за не можам да зборувам за други таксени. Да ме прашам, бидејќи денес ке така ќе се знае кој структурам и трансакцијата, кој е кој ќе купи кој таксени 1,2% во трите блока, дали кои сме ви сме дека Не можам да одговорам нешто што не е моја работа и што не сум во тек. Значи, се купуваат блокови и овие денови, не, дали не, не, не знам. Јас сум адвокат, си ги водам правните работи. А до кога е таа состојба 400 и нешто акции, што ми ја спомнавте? 469 акции е состојба, мислам, 16 или 17 декември. А кажете ми, кој е директорот во тоа време кога биле давани тие акции без да се уплати, кој е директор на Бргеското друштво Фешпет? Кој е подпишал таму? Не смеам да го кажам името, го има доказ, одлуката имам. Не можам сега да ви ја кажам. А ја имате, видите ќе. А кои институции ги повикувате да преземат некој истрага? Видите, вие употребивте спор истрага, јас сметам дека има надлежни институции во Република Македонија. Не сакам да ги прозивам, тие го знаат правото и правници сте подобро од мене. На кој има од интерес да го направат ова? Дали тоа ќе биде финансиска полиција? Дали ќе биде УЈП заедно со финансиска полиција? Дали ќе бидат надлежни други сектори во рамки на Министерство за внатрешни работи? И други инспекцијски служби не можам да се произнесам, бидејќи ова е сериозен проблем кој го загризува, му прави ерозија на сето она што сакаме и го правиме да потврдиме дека е навистина пожелна земја Македонија за странско инвестирање. Ја рушиме на тој начин правната сигурност во настранските инвеститори во државата. Значи, да не сватите дека избегнувам одговор за одреден број прашања, се има документација и за секој бидете навремено информирани, можете да контактирате кога сакате. Не, нас сега проблем не е што не се гледа акционерската структура. Јас ви реков, не можам да одам против закон да обелоденам име на било кој акционер. Тоа е некој законска дупка сега, што без... податоци не дозволува. Во Република Македонија таква правната пракса. Деновиве капитал беше објавил магловито како е таа состојба за обелување на податоци во соседни, речимо, во Србија. Меѓутоа, оно што правим во Република Македонија, мене и сите нас не обрзува.